Апсолутно е едно од важните прашања кои што го тангира министерството, но и општините. Јас секако исто така ги повикувам градоначалниците, би сакал да го споменам пред овој проект, проектот за локални улици и патишта, кој што го има и секоја општина има одредено свој буџет, колку може да поднесува проекти, до која сума на средства, со цел тие да и бидат одобрени и при тоа за тие средства парите ги враќа државата, а ги користат општините. Така што ние на средбата која што имав пред неколку дена со градоначалникот на општина Струмица, веќе ги утврдивме и начините, приоритетите и поддршката која што има од мене со цел да локалните улици и патишта влезат во програмите на министерството кои што се во општина Струмица и некаде во 21-ва да веќе почнеме со реализација на овие проекти. Што се однесува до водоводите, канализациите, атмосферските канали, тоа е значаен проект кој што еден од моите идеи и планови е да отвориме нова линија и програма на финансирање за ваков тип на проекти кон општините. Тоа е прашање кое што со претседателот на владата во наредниот период ќе го дискутираме, но секако околностите околу ковид и состојбите околу ковид ни даваат еден друг тек, секако финансискиот аспект на државата, внимателноста во инвестициите и она кое што е важно сега е да државата се справи со ковид мерките, но оваа програма, секако во текот на 21-ва година, ние ќе имаме и апсолутно можност да влеземе во нов кредит како држава или одреден грант кој што можеби ќе го добиеме со цел да им помогнеме на општините и јас еве уште еднаш можам да ги уверам и граѓаните дека ќе работам на отворање на нова линија со цел да можеме да ги повикаме општините повторно да аплицираат за водоводи и канализации, а до тогаш секако 70 милиони евра за улици и патишта мораме да ги реализираме.